Почитувана македонска јавност, каков е тој напредок за кој слават бугарските историчари? Од Бугарската комисија тврдат дека за цар Самуил е завршена работа, а Ковачевски молчи. Што точно е прифатено? И кој е договорот за цар Самуил? Дали тоа е причината за радоста во Софија, а за молкот во Македонија? Ковачевски и Османи преговараат без да ја запознаат опозицијата, собранието и јавноста. Владата води преговори кои може да задираат во македонскиот идентитет, јазик и историја зад целосно затворени врати. Јавноста се информира за преговорите од бугарските политичари и историчари и нивните изјави во медиумите. Бугарите си ги информираат своите граѓани, а македонската страна молчи. Доколку Ковачевски е искрен кон народот и кон државата, тогаш ќе побара веднаш писмени гаранции за македонскиот идентитет, историја и јазик и од Бугарија и од Европската Унија. Водење на преговорите на ист начин како и досега, само ќе ги потврди сомнежите дека Ковачевски и Османи тргуваат со македонските национални интереси. Токму затоа, Ковачевски да ја информира јавноста што досега се преговарало и договорило, а Османи да го стори тоа пред пратениците. Ви благодарам.